Никола Илиево, трето одделение кој што свири пијано во класата на професор Марија Лазарова, ја освои втората награда. Тамара Охомуш пак и Иван Милосов учествува во надпреварот за гудачи во Ниш, кои работеа под менторство на професор Драгана Трифуновиќ и исто се вратија со освоени награди. Првиот надпревар по пијано беше во саботата во Софија, во Националната музичка академија Панчо Владигеров, на кој што учество зеде ученикот Никола Илиев во трето одделение во класа професор Марија Лазарова, освои втора награда. Ова е негов прв надпревар, соло надпревар. Се надеваме дека ќе продолжиме и понатаму и дека нели наградите и резултатите ќе си дојдат сами по себе. За разлика од Никола, учениците Тамара Охомуш и Иван Милосов зеда учество на надпреварот во Ниш, значи надпревар за гудачи, на кој се представија со своите инструменти, со своите виолини, работот под менторство на наставник Драгана Трифуновиќ. Значи, ова не е нивни прв надпревар, меѓутоа резултатите се кажуваат своето. Бев на надпревар во Ниш и освоив прво место. Беше силна конкуренцијата и успеав да го освојам првото место. Јас ги свирав композициите Боре на Боријанке, прва и десета варијација, да бои Паганини и концерто на пет. Бев на меѓународни надпревар во Ниш по виолина, свирам на виолина и таму го освоив трето место. Конкуренцијата беше доста висока, имам одено нови надпревар повеќе години и имам освоено награда. Ги отсвирив песните Етида, Бах, Вариации и двете теми Пајдушко. Јас оставив второ место. Во Софија, Бугарија. Од музичкото училиште се надеваат дека учениците и понатаму ќе освојуваат и други солидни награди, бидејќи на преварите допрва почнуваат на меѓународно и државно ниво.